Стадион. Емисија за вашата вистина. 2015-та наваму, ние имаме еден континуирана трговска размена од околу 200 милиони американски долари на годишно ниво, почна од 36 милиони долари извоз, а стигнавме до 60 милиони. Во однос на увозната компонента доминираат нафтата и гасот. Гледавме развој, гледавме можности. Какви се односите во регионот? Дали ние директно комунициравме, општевме економски или преку српските канали? Со самиот настап, развој, запознавање на руските партнери дека Република Северна Македонија има навистина свој добри квалитетни производи кои можат да конкурираат на тој пазар, врските стана директни. И нашата улога во тој дел ја гледам во подпишување на преку 9 спогодби со разни руски стопански комори во различни региони. Ние не се задржавме на регионот на Москва и Санкт-Петербург. Отидовме во регионите каде што реално можеме да продадеме, каде што реално можеме да однесеме количини и квалитет. Директните контакти станаа се почести и во последните години апсолутно сето оно што се извезуваше одеше како македонски производ на директна основа. Во однос на другите држави, Србија има договор за слободна трговска размена, но не на сите. И српското вино во шише добиваше царина како и македонското. Македонија имаше една предност, имавме листа со преференцијална листа на производи кои што имаа намалување на царината за 25% предност. Не према Србија, но еве да кажеме према Хрватска или Албанија или Словенија и така натаму. Словенците тие изработија стратегија за настап на рускиот пазар уште во 98 година. 7 годишна стратегија, избор на региони каде што можат да настапуваат, така дојдоа до позиција да бидат едно од четирите земји во Европа кои што со Руската Федерација всушност имаат суфицит. Хрватска 2,6 милиарди беше размената во минатата година. Како ќе ви гледа сега понатаму? Сите се загрижени, веќе имаме паника на бензинските пумпи, се купуваат многу прехрамени артикли, празни се рафтовите во продавниците. Тука и контекстот и Украина, но и Русија, тие се најголеми светски житници. Кои се македонските алтернативи? Неизвестноста е во тоа што ова никој не знае колку ќе трае. И денеска би била пораката да застанат овие случувања, овој конфликт кој таму се случува. Она што го носи тој конфликт е промена на светските економски берзи, на цената на гасот, на нафтата, на електричната енергија. Неминовно е како домино ефект да се прелее на сите останати индустријски гранки. Во Европа, ќе го споменам како пример, веќе прават анализи што се случува, ќе го споменам како пример италијанскиот, кој свесно вели дека ќе загубиме 9,8 милиарди евра извоз оваа година во Руската Федерација. Но велат, многу потешко ќе биде да ги оправдаме оние 55 милиарди евра кои што ќе се јават како дупка во италијанскиот буџет поради разликата на проектираната и моменталната цена на газ, а знаеме дека Италија не во целост, но вела дека околу 60% увезува газ од Руската Федерација. Место за паника, сигурно дека кај бизнисот се јавува. Ако знаеме дека наш прв трговски партнер е всушност Германија, ние не може да очекуваме дека тоа нема да се прелее на нашата индустрија. Не сме само ние погодени. Со така ќе го бараат новиот алтернативен пазар. Ќе се сретнеме повторно со конкурентите кои што сме ги имале и на рускиот пазар. Не верувам дека тој нов пазар ќе биде толку голем. Притоа, од оно што го знаеме како искуство од санкциите во 2014 година на Европската Унија кон Руската Федерација и добиените контрасанкции, сите европски производители најнапред се заштитија и почнаа да ги трошат, односно използуваат европските производи, а потоа доколку има недостаток да ги примат оние производи од земји кои беа надвор од Европската Унија. Засилените се приклучивме веднаш, а потоа имавме и второ сообщение дека ги подржуваме ретроактивно и оние од 2014-та, кои сега ќе предизвикаат контрасанкции од руската страна. Дали ќе бидат целосни, односно ќе ни се одразат на земјоделските производи, на фармацијата, на авто деловите кои што ги пласираме таму. Во однос на финансиските текови, не се исклучени сите руски банки од SWIFT. Постојат и банки кои се уште работат, значи не се по дефолт руски, има банки кои странски капитал,
да кажеме, американските увозници на ураниум побарале од нивната влада да не биде исклучен определен руски финансиски субјект, бидејќи плаќањето, односно ураниумот, ќе им биде потребен и така натаму. Македонската економија може да соработува со нив и преку тие банки, но може да соработува и преку директна кореспондентска мрежа, значи не мора да оди преку SWIFT, како што и досега било случај. Прашање ќе биде, што ќе наплатите? Што ќе пратите за да наплатите? Дали ќе може да однесете? Значи, ако имаме ние санкции на транспортот, со што ќе го однесеме производот? Пречки, во овој момент безбедносни, нема луѓе кои ќе се нафатат да поминат низ територијите. Цената ќе биде исклучително висока. Не е јасно дали курсот на рубљата во однос на она што ние ќе го дадеме во валута како понуда, руските партнери ќе го прифаќаат, бидејќи имавме случај кога имаше девалвација на рубљата да се откажуваат нарачките, бидејќи апсолутно станува многу поскапо. Се затвара московската берза, се затвараат и светските, не само московската. Тоа предполага несигурност на финансиите. Дали криптовалутите се некоја алтернатива? Не би шпекулирал дали ќе видат забранете или не, дали ќе работат со нив. Тоа што го знаеме од искуството е дека имаат, Русија се јавува, како велат, најголем извозник на нафта и газ во Европа, едни од најголемите извозници на пченица, околу 16%, со Украина заедно 29%, најголем извозник на платина, која е исклучително важна за автомобилската индустрија, извозник на метали, други руди и минерали, трет производител на злато во светот, а при тоа има огромни резерви. Дали тоа ќе значи нивен бекап за финансискиот нивен пазар? В секој случај бизнесот е бизнес, меѓутоа ова што се случува сега цел свет е, речиси, против Русија. Ова што го има не значи дека било кој граѓанин кој што е така миродопски расположен пацифист може да даде оправдување за ова што се случува во Украина. По цело се согласувам со тоа. Стадион. Емисија за вашата вистина.